Првата информација дека е отворено основно училиште Јахја Кемал јуниор ја добивме од градинката Изворче Монтесори, каде Клара одеше повеќе од 3 години. За време додека ја посетуваше градинката неколку пати Клара била во училиштето и кога ќе дојдеше дома кажуваше дека сака да учи во ово училиште и низината желба ја испочитувавме и кога дојде време ја запишавме, значи, во училиштето Јахја Кемал јуниор. Многу е среќна во ово училиште, пред се заради тоа што за разлика од другите училишта тука се носи униформа. Многу е среќна со таа униформа што секој ден ја носи. Исто така, начинот на учењето е малце по-специфичен од државните училишта, што многу кај Клара побудува интерес, поготоа клубовите што се одржуваат после ручекот. И сите тие работи укажуваат дека училиштето е стварно добро и Клара е многу среќна што е тука.